Днешни гости со кои што ќе разговараме за една организација која што е новороденче и за која што ќе зборуваме за плановите и за се она што имаат на ум да го прават, а се она што ги натерало да ја создадат и самата Бојана Наумовска, организација, членка на извршен одбор на асоциацијата, и Виктор Митевски, председател на самата организација. Значи, многу првично ме интересира за што ќе зборуваме е темата која што долу впрочем ја насловивме е не го сонувајте американскиот сон, искусете го. Тоа е и една од главните пароли на вашата организација. Покрајне исто тука вие дека нечија дестинација никогаш не е само место, туку е начин на гледање на работите поинаку. Ме интересира зашто е создадена организацијата. Значи, и каде е тука Америка? Так, односно Соединените американски држави. Целиот назив на организацијата е... Не се осмелив да го кажам, бидејќи сигурно ќе го сгрешев. Затоа тебе ти го ставив. USA Summer Work and Travel Alumni Македонија. Добро. Што значи дека ова е алумни организација која што е основана од страна на млади луѓе кои што веќе еднаш или повеќе пати биле во Америка преку програмата Work and Travel. Добре. Тоа е многу популярна студентска програма, особено во Македонија и во Централна и Источна Европа, на која што отприлика 100.000 студенти годишно одат. Зборуваме од целиот свет за програмата, така? Да. Инаку конкретно, оваа организација е прва ваква во целиот свет воопшто. Тоа е направено по иницијатива на State Department-от и Бирото за едукација и култура. Така. Она што ме интересира во случај, алумни организациите најчесто се организации кои што ги собираат оние искуства на сите, оние кои што не споделувале иста мисла, иста идеја или иста работа. Во случајот истото се случува и со вас поради работењето во Соединените Американски држави. Но конкретно бидејќи алумни организациите најчесто се само за собирање годишни, за прослави, за коктел некој да се касне нешто, но кај вас знам дека имате и испланирано и програма и што ќе работите и како ќе работите, имате планови. Прво ме интересира точно да им кажем на гледачите кога е создадена организацијата. Значи како сте хиерархиски поставени, што планирате? Вака, значи нашата организација беше создадена на 19 февруари, значи отприлика јануари, извинете, отприлика пред околу месец дена. Нашата, значи алумни организација хиерархиски поставена со тоа што имаме председател, односно тоа е Виктор. Имаме извршен одбор каде што имаме 7 члена. Сите 7 члена ќе бидат одговорни, значи во принцип за планирање, менаџирање и останати работи кои што се поврзани со нашата алумни организација, сите, значи односно планирање на сите идни активности. Имаме, значи, собрание. Собранието ќе биде во иднина составено од сите членови кои што ќе ни се приклучат во нашата организација, и подоцна ќе разговараме, значи кој е начинот за кој што ние би сакале да ги привлечеме сите тие членови. И имаме надзорен одбор. Надзорниот одбор се состои од еден член од нашата организација, тоа е Елена Зафировска. Значи имаме член од самата амбасада и имаме член од агенцијата, кој што ќе биде на ротирачки систем. Најверојатно ќе биде на секој 6 месеци и секоја агенција ќе може да биде дел од нашата, значи, алумна организација, каде што ќе може да ги следи сите активности, да дава некои сугестии и слично. Така. Досега предпоставувам дека и самата желба да се направи организацијата, бидејќи досега реално сите оние кои што се враќа од Work and Travel програмите има дружења, но се нешто сепаратистички одредени групи, да речеме, мала група ваму, мала група таму, мала група таму, но веќе самата програма станува се попопуларна и има доста луѓе кои што студенти кои што секоја година се зголемува бројот на оние кои учествуваат. Имате ли информација отприлика Македонија колку има студенти испратено на Work and Travel? Да, значи точната бројка не ја знаеме, но отприлика бројката надминува 15.000. Знаеш ли тоа имиња, колега, имиња? Добро. Значи бројката надминува негде 15.000 студенти. Во последните години тој број драстично се зголемува, бидејќи на годишна основа
негде околу 2000 студенти од Македонија заминуваат за Америка. Што верувам за нашата бројка на популација на државата, 2000 студенти е доста голема бројка. Што во продолжение ме интересира околу организацијата ваша, значи Student Work and Travel Alumni Асоциацијата, тоа е што имате во план? Пред се, алумни организацијата ќе биде целосно посветена и свртена кон интересите на пред се алумнистите, односно студентите, лицата кои што веќе биле дел од оваа програма. Впрочем и за тоа сме организирани. Бевме поттикнати од фактот дека доаѓаме од Америка, се враќаме во Македонија и некако си се прилагодуваме на македонските стандарди и ги забораваме тие навики кои што сме ги имале во Македонија. Во Америка, се извинувам. А тие навики секако може да донесат просперитет не само за нас лично, туку и за државата генерално. Добро. Затоа што додека сме во Америка, сваќаме дека тоа е еден систем каде што секој има право да се искаже себе си, секој има право да добие шанса. Нешто што може би кај нас малку недостасува. Добро. Токму затоа, нашите активности ќе бидат ориентирани кон поттикнување на младински активизам, поттикнување на предприемништвото кај младите и желбата за самовработување. Од нашите предходни и досегашни искуства во животот кој што сме ги стекнале, сакаме да го пренесеме знаењето и иницијативите, бидејќи меѓу нас, меѓу алумнистите, постојат многу успешни приказни, односно лица кои што поседуваат свој бизниси или се дел од нека компанија и имаат високи функции. Така што на крајот на криштата, алумни организациите имаат за цел да направат вмрежување помеѓу нивните членови. Так. Да речеме, доколку некој бизнисмен кој што бил дел од програмата сака да има соработник во Прилеп, а да речеме дека бизнисменот од Скопје, тогаш многу полесно ќе може да најде некој истомисленик од Прилеп преку организацијата, преку контактирање. Практично, вие ќе правите едно вмрежување на сите тие членови кои што, односно луѓе кои што биле на Work and Travel. И оно што го сватив, сакате практично да ги одржите традицијата што сте имале таму на еден, да речеме, индиректен начин.